петогодишната манифестација, денеска во Алејата на народните херои се одбележа патрон празникот на Средното општинско училиште Славчо Стојменски во Штип. Вработените и учениците со низа активности одбележаа 102 години од раѓањето на Славчо Стојменски, а се положи и свежо цвеќе пред спомен обележјето на Стојменски. Денес славиме 102 години од одбележување на нашиот патрон Славчо Стојменски, тоест 102 години од неговото раѓање со една пригодна програма на која што и самите бевте сведоци. Воедно ја користам можноста да упатам голема благодарност до професорскиот тим и сите ученици кои што учествуваа во реализацијата на оваа програма. Средношколците подготвија рецитал како и музички точки по повод одбележувањето на својот патрон празник. Не криеш со сенката своја, а сенката нека ти биде сплетена од добрина и чесност, од трпение и верба. Голем си, кога ќе ги облиеш со топлина и убавина, со нежност и љубов, оние кои те грееле, додека оние првите сонцето ти го сокривале. Кога една нишка, гранка од твојот личен идентитет се откинува. Кога тоа што долго во тебе живеело, веќе не ти припаѓа. Дали тогаш нешто ново се раѓа, или само граѓа како по пожар, жар останува. Со ништо што не се згаснува, со мир што не спласнува. Можеби е подобро да бидеш страк трева одошто човек, зашто човек човека злоупотребува и мачи, а страковите трева себе си не. Активности во Штипската гимназија ќе продолжат да се спроведуваат во текот на целата учебна година по разни поводи, истакна денеска директорот Арсов.